Вчера е завршија екстерното тестирање, а учениците кои поднесоа жалби ги чекаат одговорите. Дел од учениците реагираат за лошо формулираните прашања и нелогичните одговори. Ова тие го докажуваат со објавени слики на социјалните мрежи. Петар Атанасов, председател на Комисијата за образование и наука од СДСМ, изјави дека екстерното тестирање е пропаднат проект и тој треба да се повлече. Годинава над 170.000 ученици од основните и средни училишта се жртви на неписмените, нелогични, контрадикторни прашања и мегаломански пропагандистички тестови со кои власта на Груевски лечи собствени фрустрации. Според него, 5 години од реализацијата на овој проект нема ниту една релевантна образовна анализа за да се оцени дека со овој проект придобиле учениците и целиот образовен систем во Македонија. Во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ се вели дека СДСМ потврдила дека нема конкретни мерки и проекти кои можат да ги понудат во насока на унапредување на образованието. Барање за прекин со екстерното тестирање побараа и од Либерално-демократската партија. Голем дел од прашањата се во насока на труење на учениците со пропагандата на режимот. За ова сведочат и бројните реакции на учениците и на родителите, како и на наставниците. Власта останува и натаму глува за овие реакции. Екстерното тестирање, измислено од овој автократски режим, се користи како механизам за притисок врз наставниците. Министерот за образование Пиштар Лјуфтију на почетокот на екстерното тестирање изјави дека овој проект е пример за регионот и дека како таков ќе се реализира до крај. Ако ја споредите минатата година со оваа, ќе видите дека многу слабости се надминати. Екстерното тестирање е добар пример за регионот. Имало технички проблеми кои што се надминати и сега се е на ниво. Утре ќе бидат објавени резултатите за полуматурантите, затоа што тие треба да бидат запишани во средни училишта, а пак за сите други ученици резултатите ќе бидат објавени на 17 јуни. Во екстерното тестирање беа опфатени над 170.000 ученици од основните и средните училишта во земјава.